Според сугестиите на владата на Република Македонија и предвиденото невреме на предстојниот викенд, Община Кривогаштани веднаш формира координативно тело, кое се состои од представници на локалната самоуправа, јавното комунално предпријатие и противпожарната единица. Именно тоа координативно тело има задача да ги следи комплетно состојбите на целиот терен, каде што се вклучени, значи, комплет администрацијата во општината, комплетното јавно комунално предпријатие и комплет територијалната противпожарна единица. Распоредени се на различни локации, беа детерминирани критичните точки и постојано се на терен и во состојба на готовност, евентуално доколку имат проблеми од поголем вид. Кои се покритичните точки во општината Кривогаштани? Спрема анализите што ги направивме, имаме две критични точки кои што ни се покажа како такви предходниот пат. Тоа е населеното место Врбјани и населеното место Боротино. Меѓутоа, со цел да се спречат повторно такви појави, во меѓувреме овие денови активно се работеше на терен, беа санирани сите проблеми кои што представуваа, да речем, зака на минатиот пат, беше изграден насип и бајпас систем во населено место Слави со цел да се одбегне напливо на вода према Врбјани, додека во делот на Боротино, значи, и чистине беа каналите и моментално таму е поставен еден камион, односно растоварен еден камион со песок и вречи, доколку има потреба од поставување на насип. Градоначалниче, какво е учеството на местното население кога е во прашање вакви елементарни непогоди, колку тие се вклучуваат во помагањето? Местните населенија комплетно се вклучуваат при вакви ситуации. Со оглед на тоа дека се неува, значи, повторно обилни врнежи, ние ги свикавме сите председатели на местни заедници во нашата општина, им дадовме конкретни задачи, конкретни телефонски броеви за контакт, така да доколку има потреба, веднаш да бидат повикани целокупни, мислам, целото население со цел да се спречи поголема поплава во населените места. Исто така, еве, јас упатувам апел до целокупното население, доколку има потреба, значи, и самите ги согледаат состојбите на терен, веднаш да излезат на веб страната, како и низ медиумите, има сообщенија со телефонски броеви, ако сакаат да добијат дополнителни информации. Бидејќи интересот е сепак заеднички. Заеднички, нормално. И во тој случај, значи, предвидено е и тие места каде што нема загрозеност да ида да помагаат доколку има потреба во критичните места. Пред се, значи, во делот на Црна река и Блато Слави. Дали имаше, за крај на нашиот разговор, некакви штети врз полјоделството од предходната поплава, дали и колку Обштината Кривогаштани ќе му помогне на земјоделците, на оние кои што биле оштетени? Последната поплава што се случи, најмногу загрозено беше населеното место Врбјани. Меѓутоа, со благовремена интервенција на јавното комунално предпријатие и територијалната противпожарна единица беше спречена поголема катастрофа. Имаме само минимални штети, да речам, во неколку куќи. Веднаш наредниот ден беше формирана и комисија која што излезе на терен, направи проценка и според законските прописи истите тие ќе бидат штети надоместени од страна на општината и евентуално владата на Република Македонија. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.